Општа е оценката на сите учесници на предвремените парламентарни избори кои се одржаа вчера, дека поминале во демократски амбиент, во фер атмосфера, без нерегуларности и какви и да е инциденти кои би фрлиле сенка на истите. Тоа го потврдува фактот дека нема приговор од ниту една коалиција или политичка партија и дека не е оспорен ниту еден резултат од избирачките места. Овие оценки важат за спроведеното гласање во четирите општини во Кочанската котлина: Кочани, Виница, Чешиново, Облешево и Зрновци. Карактеристично е тоа што Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, победи во сите четири општини. Во Кочани резултатот е 10.792 за владеачката наспрема 9731 глас за опозицијската коалиција, предводена од СДСМ, што е разлика од 1061 глас. Во Виница ВМРО-ДПМНЕ има освоено 5847, а СДСМ 3913 гласа, или разлика од 1934 гласа. Во Чешиново Облешево ВМРО-ДПМНЕ освои 2431 наспрема 1529 гласа на СДСМ, или разлика од 902 гласа. И во Зрновци ВМРО-ДПМНЕ освои 1034 наспрема 477 гласа на СДСМ, или 557 гласа разлика, што е повеќе од двојна. Помалите партии добија по релативно мал број на гласови, иако изненадување е тоа што по неколку стотини гласови добија албанските партии. Иако сѐ уште неофицијално, кандидатите за пратеници од двете коалиции освоија место во Републичкиот парламент. Иван Иванов од ВМРО-ДПМНЕ од 11-тата позиција, а Сашко Костов од петото место на листите на нивните коалиции во изборните единици број 3. Другите коалиции и партии учеснички на овие избори не освоија ниту еден пратенички мандат.